Денеска зборуваме за шарлаганка. Шарлаганка повозрастните ја знаат, меѓутоа младата генерација не е запозната со тоа. Токму тоа е овој зеленчук, јас би рекол. Нешто повеќе за него ќе разговараме со нашиот редовен соговорник, господинот Раде Ангелов. Поведете, господин Ангелов, само да ни кажете какви услови бара за да добиеме квалитетна шарлаганка. Добро утро на сите. Шарлаганката е едно од постарите култури. Своевремено старите нашите дедовци, прадедовци и татковци шарлаганката исклучиво користеле за дочек на гости, рече свадби, слави, служби, не знам што, со нега причувале. 40. Исклучиво нема прскано ништо. Значи, ова растение не се прска општужото. Тоа растение само си никнува, само на еднашка наводнување да има. Или па годината која врнежлива не треба ни наводнување. Ова моја има 4 ара место, е направена се капка по капка. Затоа е толку голема. Значи капка по капка ми е направена, за да може да добием во кила. Каква почва бара тоа? Може, ова е малку во црна земја посадено, а имам садено во мил, значи брзо се мие. А додека речеме во црната земја не се мие, гледаш улеве ту калта не се мие. А додека во мил одма се измие. Добро, колку време е потребно за да дојде до берб? Од пролет до сега, зимна култура е ова, што значи дека у ноември почнува да се бере. Да бара посебни услови некаде да се чува? Ни прескање, ни ништо, значи тоа е култура. Кога ќе ја земеме, кога ќе ја купиме? На ладно треба се чуе секако, ако е топло, нормално ќе подникне и тие работи. Како јас ќе знам дека ова е квалитетна шарлаганка? Ова се гледа. Прво се гледа дека бојата на шарлаганката ти е чера копана. Значи, стварно убава прст шарлаганка и чиста. Зашто се може да послужи да знае младата генерација? Највеќе помага за шеќерот. Највеќе за шеќерот. Да, за циркулација на шеќер, нормализација на шеќерот фактично доаѓа. А иначе како што кажа старите користи исклучиво за тие работи. Ние на село сме имале, али не ни дава да ја јадеме. Тоа чекат, стават си туршиичка. Обично старите луѓе ја ставаат во туршија и цело зима си ја јадат. Добро, има интерес, која е цената? Има 18 денари од кило, а интересот е прилично добар. Во продолжение, ова се дел од цените на одделни производи што се нудеа денеска на пазарните тезги во Штип. Тиквички 20 денари за парче, тиква 40 денари за килограм, краставици од 20 до 30 денари за килограм, пипер 70, карфиол 60, јаболка од 50 до 80 денари за килограм, круши 160, јапонско јаболко 60, спанак 60 и прас 340 денари за врзоп.